za Pressing TV разговараме со Јани Бојаджи, автор на филмот Ругање со Христос. Филм кој предизвика многу бранувања и би рекол филм кој го отслика моментумот на македонскиот политички синдром. Да не се знае што се прави, без да се види да се носат судови, обид да се забрани авторско дело, но и една лична семена драма, повторно предизвикана најверојатно од политички мотиви, но за тоа со Јани. Јани, еве прво прашање, што се случува со филмот во моментов и каде можеме да го гледаме? Во моментот со филмот се случува бавно, но се надевам успешно отворање кон цела Македонија. Вчера имавме спектакуларна премиера на филмот во Штип, во големата сала на Центарот за култура со Шопов. Имавме исполнета сала, а за еден ден продадовме од возбожни 610, 580, 590 билети беше. А моите колеги актери од Штипски театар, кои се меѓу 35 и 40 години, кажуваат дека не паметат таа сала да била полна по било кој повод. Така да беше многу френетично, со многу емоции. Отидовме екипа мала од тука, 5-6 луѓе, нали, за да видиме дел од публиката, за да не видат публиката кои сме, што сме. И така беше со многу емоции, имавме аплауз 10 минути на сцена. Значи, сепак ќе може филмот слободно да се гледа, да се прикажува во театрите, во кинотеките, во кината во Македонија? Нема да може, ќе мора. Затоа што противниците, јас не кријам, нели, противниците седат во Министерството за култура на Република Македонија, во Агенцијата за филм на Република Македонија и во владата на Република Македонија и во целата номенклатура, нели, горе-долу организирана по систем на партии, се против филмот. И гледаме дури тој номенклатура која е поддржана и од Европската унија, од Соединетите Американски држави, затоа што никој од нив, или ниту од Америка, ниту од Соединетите Американски држави, ниту од било која земја членка на Европската унија, ниту од, или самото представниште на Европската на Македонија, не сме добиле ниту, како сика, ниту еден грам поддршка, како може така да се изразат. Дури нит не прашале. Може да замислите за настан кој очигледно е меѓу најважните во последните две недели во државата, Европската комисија која се интересира за тоа каква е структурата на асфалтот, нели, кога се асфалтираат селски сокаци, овој пат не се интересира за еден ваков настан. Интересно што... затоа што друга страна, па три амбасади на западни земји, мислам дека да, финансира е, шведска да. Амбасада на Шведска, кој беа да. Други две? На Шведска, уште? На Француска и Данска, мисли, чини, ако не знам, најдобро, затоа што да, значи се, мислам, три амбасади се застанаа за финансиски проект, а во овој случај се не се огласи. Па не се огласи, затоа што такво име. Такво е времето. Такво име положението, најверојатно. Инаку, да, значи најголемите проблеми ни се во однос на сега веќе таа не тивка, туку административна блокада која ја прави Министерството за култура и Агенцијата за филм, со тоа што тие ги инструираат, односно, нели, затоа што тие директори на тие киносалони, тие центри за култура ги наименуваат Министерството за култура, нели? Тие ги инструираат да не оѓаат екскюзи шујката на американците за ние да не може да го прикажеме филмот, па сега најчесто ни кажуваат како немаат слободни термини до март, до февруари, до нова година, дека имаат многу активности. Се ние се шегуваме, пак им пишуваме мејл, викаме, а може ли у понеделник 23, 24 вечерта, нели? Сега ми баба веќе почна да станува шега. Малку е чудно затоа што филмот беше промовиран на фестивалот во Монтреал, yeah. Освои награда. Yeah. Значи, филмот се вртеше во киносали. Yeah. И сега одеднашка реакција, која нели е обид за цензура, но во исто време и политички прогон кон семејството Бојаджи. Или претерувам во оценката? Сакам тоа да не е така. Но вистина сакам тоа да не е така, но за жал е така. Шо фајди имам јас со тоа, јас сум уметник. Јас се обидам да им објаснам дека секој напад кон мене со цел да се ги подучувам на политички маркетинг, но што да правам, не уки се, не сум јас крив, нели? Се надам дека некој од нив ќе се сети, пак ќе мислат едно хонорарче, затоа што јас треба нешто да живеам. Сакам да ги подучам. Во политичкиот маркетинг, доколку вие направите напад врз неполитичен субјект, вие не можете да добиете политички поени.
Значи тие колку мене и да ме напаѓаат, нема да добијат политички поени, затоа што тоа гранатираат простор каде што нема воена сила. Значи не може да направат загуби. И така да цел тој политички напад ќе им биде бесмислен, ќе немаат ништо од тоа, нема да имаат никаква фајда, јас не знам. Мислев конкретно и на твојот татко, тој беше притвор и... Ма иста приказка е тоа, како да ви кажам. Иста приказка е тоа, нели, тој е неделиво од мене, нели, затоа што нели, да видава уште подвратно, тие неколку дена пред тоа, како се кажа, сакале да се занимават со мојата сестра, што е одвратно. Не знам како да ви кажам. Ова се неразумници кои... Не можам да ги разбереш што прават. Јас и друг пат кажав, јас наистина секој ден се молам за нивниот разум и за нивното благо срце, затоа што јас не знам до кога јас ќе бидам до толку разумен и до кога моето срце ќе биде благо. Сам дека треба да се вразумат и да на крајот мислам дека цела таа каста, цела таа абулумента, тоа е сега во овој момент, иако приказката почна или така многу фундаменталистички, точно знам што зборам, на која имаше разрешница на суд според шериатското право. Значи, тие по иницијатива на Агенција за филм и Срч за култура поднело барање до државниот правобранител, сите тие се албанци по професија. Во моментот во Македонија албанство станува професија што е опасно по самите албанци, ќе кажам и зошто, тие поднеле барање за забрана на филмот до суд во Скопје, така ли? И при тоа, на тоа рочиште не ме повикале мене. Значи, ме судат мене и моето дело, а мене не ме повикуваат на суд. Така е според черјатското право. Доколку жената се огреши, мажот оди на суд. Изборува и се брани, ја брани жената тој, во негово име. Така да... Така испадна на крајот. Дека тераме кон шериатство. И... Мислам, го суспендира континенталното право во Македонија. Во Македонија на сцена шериатското право, така да немаме дилеми. Мислам, не судеше судечки совет, судеа совет на имами. Тоа е заради она што ти го викаш албанство по професија? Па, Христо... Некој сака да профитира од тоа? Ма, па види, практично, ај се, јас сум отворен човек. И ова цена за тоа дека албанц стана професија, ќе плакат албанците. Затоа што некој единствен и само албанец ќе стане инженер, ќе гради куки, тие куќи ќе се срушат. Затоа што станал инженер, затоа што е албанец, а не затоа што има квалификација за инженер. Утре ќе имаме доктори кои станале доктори само затоа што се албанци, а не затоа што имаме квалификација за тоа. Ќе умират деца од такви доктори. Значи, ние ќе дојдеме до тоа, а тоа што јас го зборувам ќе се случи за 2, 3, 4, 5 години, да не мислиме ние дека се раскажува приказки како ќе биде во далека тидни. Не сакам никога да наверам на мојот албанци, ништо не ми значи на албанци во живот. Тоа аз сте ми кажале дека некој клингонец или албанец исто ми се, или македонец исто ми се фаќа, така да немам ништо со тоа. Ругање со Христос, зошто го одбра тој наслов, Јани? Па зошто го одбрав тој наслов? Затоа што стварно збор, насловот на филмот изведен како цитат од фреската Ругање на Христос, со Христос која се наоѓа во манастирот Свети Ѓорги во Старо на Горичане. И ние долго зис така се мислевме нели околу тоа дали да го преведуваме самиот наслов, затоа што англиската варијанта беше mocking, нели, како подсмевање. Но именно тоа е фреска од 14 век. И ние правиме метафора во однос на уметничката слобода, нали, во однос на, и тоа случајно се погоди со филмот. Значи во 14 век имале поголема слобода да се изразат браќата Евтихие и Михаило Астрапади повеќе отколку ние денес. Значи може да расцркат фреска која се вика Ругање на Христос и која актерите, артистите се подсмеваат, му се ругаат на Христос, наспроти ние денес, нали, добивме забрана да не смееме да го правиме тоа. Тоа е како еден вид предвидување или пророштво кое не сакаше веројатно да се случи. Тама работа, не сум никаков пророк, нити ми паднало на крај памет или да се занимавам со тоа, но таа цикличност во Македонија, како и сегде во светот, си е нормална работа Христо. Нормално е песни да се пишуваат според веќе напишани песни. Романи да се пишуваат според веќе напишани романи.
фрески да се сликаат според веќе насликани фрески и филмови да се снимаат според веќе снимени филмови. Че тоа во уметноста е нормална раз. Ако не бил Хесиот, ќе го немавме Хомер, ако не беше Хомер, ќе го немавме Софокле, ако не беше Софокле, ќе го немавме Сенека и така натаму преку Шекспир до ден денешен. Значи, никој не се занимавал со уметност, нели, според таа убава идеја на Аристотел за мимезис, нели, за имитирање на природата и така натаму. Така, туку со, како си кажам, со бескрајната желба да видиме исти или подобри од оние пред нас. Така да, најверојатно и нашата идеја, особено мој и на Горан Трајковски, затоа што ние двајцата како творци кои сработуваат веќе 20-тина години, тоа е наша тема со која ние се интересираме во, за духовното во нас и за ние во духовниот свет. И се надам дека, не знам, ќе продолжиме да го правиме тоа, затоа што ова не е наш прв проект, мој на Горан, кој се бави со преиспитување на старите вредности, особено со светот на Византија, затоа што ние сонуваме за нова Византија, сонуваме за тоа дека Балканот ќе се обедини во идејата, нели, на условно да кажеме, еден цар, една вера, еден јазик. И затоа што на крајот на Криштата, на тој поимање на Византија, во кое, нели, сите сме биле слободни еднакви, е дел од некаква идеја, нели, за современата Европска унија, нели, која ние... Да, меѓутоа сега, дали овој момент, овој напад на филмот и лично на тебе, го чувствуваш, да речеме, како лично распетие? Па не, тама работа. Јас немам ништо со филмот, нели? Не, сега филмот испадна дека има нешто со мене, но ќе си ги расчистиме сметките. Не, тама работа. Како да ви кажам? Нити сакам, нити имам потреба од распетија. Мислам, знам, но филмот имено зборува за тоа дека овој филм во кој Александар Филипополус ќе го распнат на билбордот на картата на Македонија. Мислам, и тоа на билборд кој е финансиран од Европска унија, кој финансира изградба на пат од Рим до Истанбул. Нали? Се обидуваме да си играме со таа метафора дека сме на распетие помеѓу вечниот исток и вечниот запад, нели, помеѓу вечниот избор си за Русија или за Америка, односно си за западот или си за истокот. Иако јас не се срамам од тоа дека ние сме чеда на истокот, при тоа не мислам на Русија. Јас не мислам дека ние припагаме на дека грци играат главна улога и зборуваат на грчки и на македонски јазик. И сега мене ме обвинуваат, нели, дека јас рушам некакви нивни договори, а јас сум нивниот договор де факто и де јуре. Значи, ние се обединивме без некој да не присилува за тоа. Ние македонци и грци соработуваме без некој да ни прави некакви договори и да не тера да го правиме тоа. Без NGO, без да не финансираат никакви, не знам, странски амбасади, центри на мок, ништо. Се сигурно верувате во филмот. Ние се обединивме заради некаква идеја, македонци, грци, турци. Таа идеја на крај, дали е прифатлива да речеме за сите, односно ве прави да ве размислувате да бидете од утре или од денес по-добри? Христо, е главната порака? Христо, грците на премиерата беа фрапирани од сето тоа што случуваше. Не им се веруваше, дека... Што се случува дека филмот никога не навредува, дека филмот си е најнормален, дека не е ниту толку радикален, дека во Грција има 200 пати по-радикални филмови. Јас сега ќе ви кажам еден пример. Тео Ангелополос е веројатно меѓу стотина големи режисери на сите времења. Тука немам дилема, нели? И Тео Ангелополос е неверојатно, туку сигурно е меѓу најголемите режисери на Балканот. Тео Ангелополос има снимено еден филм, то времето Улисис, Чекорот на Штркот, кој зборува за тоа како еден режисер после долги години изгнанство, емигранство, се враќа во Грција за да му дадат признание, но тој во суштина доаѓа и се интересира за последниот филм на грците, Јанаки и Манаки. Јанаки и Милтон Манаки. Во неговиот филм никаде не се спомнува дека Јанаки и Милтон живееле, едниот од нив и умрел во Македонија. Во филмот воопшто не се спомнува нити географски, нити во било кој смисол Македонија.
Е, сега треба филм, голем филм, огромен филм, с огромни признания, Харви Кајтел игра главна улога, не ова, мисля, шега. Е, сега, ајде да станеме цела Македонија, да го судиме Тео Ангелополос, да стане владата на Македонија, да пишуат депеши против владата на Грција, што лага, сите веројатно знаат дека Милтон Манаки живел и умрел во Социалистичка република Македонија, во Македонија. Мисля, дај сега да организираме судење. Дајте сега нека станат сите, Тео Ангелополос да го извадиме од гробот, Бог да го прости, нека му е лесна земјата, па да го судиме Тео. Јас ако кажам дека ова е лудило, не знам како малку ќе биде, ќе не разборувам. Да го за тоа го заокружиме овој краток разговор за она што се случи деноиве со тебе и со филмот. Која е пораката и сознанието после се ова? Што можеш да кажеш како уметник, човек? Јас како човек, тоа како уметник веќе не е ни важно. Посакам најпосле да видам луѓе со компетенции на точни места. Затоа што само така ќе се спасиме. Мислам, посакувам да престане таа негативна селекција во општеството. Посакувам необразовани глупови луѓе да ги правиме политичари, затоа што сметката е платена сите. Посакувам една трошка нормалност најпосле во оваа земја и посакувам да не ме мразат тие кои не ме сретнале во животот, затоа што голем дел од нив, гледам дека се млади луѓе, а ме мразат, може да им бидам тест утре па да се срамат. Дали? Би било убаво, како јас што се молам, повторам, но многу е важно, за разум. Се молам на Бог секој ден да им даде разум и да бидат благи во срцата, кога ќе ни судат. Да се молат и они за нас, затоа што само така некако ќе може да се сретнеме на некаква средина. Воспротивно, се движиме во насока во која ќе морам полека да се согласувам со Любомир Данилов Фрчковски, дека ќе треба да имаме различни улици, различни кафани, различни чилишта, различни парламенти, различни влади, различни министерства. Воспротивно се движиме во правци кои се многу далеко од почетната точка и се плашам дека разликите помеѓу нив и нас ќе станат непомирливи. Мене тоа ме плаши и се обидувам да повикам на здрав разум, да се застане се во моментот, нели, на таа дистанца на која се ногем, иако сме многу далеко во моментот едни од други, и полека да се обидуваме да се враќаме едни кон други, или трчичим кораком, тоа така беше во една, едните на лево, другите на десно, па да сме здрави живи.